Оние кутри Роми, се разбира, нивните реакции беа непримерни околу, нели, ова што се случуваше со казните, со колите. Забележав по социјалните мрежи едно такво присуство, можам да кажам, еден отворен расизам. Тоа се појави на фашизам просто. Со една таква дискриминација, при што имам впечаток дека тие луѓе кои на тој начин ја третираат таа популација воопшто се свесни во каква реторика влегуваат, мислам, во реторика на злото. Се до онаа постапка на владата кај што ги тераше другиот ден они да излегуваат на камери, да се снимаат и да се извинуваат. Казни го, тоа е тоа, казна е, треба да го казнат и не знам, може да разговара. Ама целата таа постапка ја отвара пак таа тема за ромите кои се стварно во Македонија дискриминирани, кои се една вака популација која е препуштена сама за себе. Мислам, повторно ќе речам, немам намера никаква да ги бранам нивните изјави као ние тука војна ќе убиваме, не знам што и такви глупости. Но не е начин да го вадиш ти сега на камера, него тоа е, знаеш, она Гордана, бившата министерка, во разговорите што ги слушавме, ќе ги вадиме за уши циганите и така натаму. Тоа е тој тип на мајндсет.